Ова е фалсификат. Зошто? Ова 2323.5-5188/2 е бројче за интерна употреба во МВР. Ова бројче го става началникот на СВР откако ќе го прими актот. Ова не се враќа назад на известителот. Значи, тоа е број на наредба. Ова е фалц. Немате повратница на ова известување. Што ви вели МВР откако сте ги известиле? Трета работа, во ова известување немате напишано број на бакли кои што ќе ги користите, број на факели што ќе се користат. Иако новиот закон кој што го донесе ВМРО-ДПМНЕ у член 39, мислам дека е, или 32, вели дека при известување на надлежниот орган СВР Велес во случајов, должни се да напишат колкава количина на пиротехника ќе се користи. Во ова известување немате пишано колкав број на бакли ќе користите, што значи дека ова барање, тоест ова известување ви е нецелосно. Кога е тоа нецелосно, треба да имате повратница у која што СВР Велес ќе ви каже: барањето е нецелосно, се одбива одобрението за користење на отворено на бакли. Четврта работа. Во повратницата се пушта и барање за обезбедување на просторот, тоест безбедносна проценка. Може да користите 39 под услов да имате три противпожарни возила, 12 пожарникари, две брза помоши, не знам шо. Во целост е ова фејкирано за потребите на Сергеј Попов да се вади на пресконференции затоа што го стиснаа овие од СДС. А познат е Сергеј Попов по фејкирање на записници.